Изградба на покриен градски пазар е првиот капитален проект кој општината го планира за оваа година. Според надлежните ќе се гради модерен објект за што се предвидени околу 12 милиони денари. Исто толку ќе чини и изградбата на водоводната линија за Раштани и Бузалково. Двете населени места годинава ќе се поврзат со градскиот водоводен систем. Во населеното место Отовица исто ќе се гради водовод и канализација. Овие два проекта се едни од најголемите во општина Велес за 2017 година. Инвестицијата ќе чини 17 милиони денари. Во близината на Башино Село ќе се реализираат два инфраструктурни проекти со вкупна вредност од 9 милиони денари. Изработка на нов кружен тек на крстосницата пред Башино Село и нов влез во градот. Истовремено, објавена е тендерската постапка за долгогодишното барање на жителите на Башино Село, тоа е пешачки мост надпатник кој ќе ги поврзува црквата со гробиштата на Башино Село. Надлежните предвидуваат годинава комплетно да бидат уредени улиците во Мамутчево и Чолошево. Договорот за реализација на проектот, вреден 12 милиони денари, е потпишан. Работите ќе отпочнат веднаш по подобрувањето на временските услови. Во наредната година продолжуваме со реконструкција на градскиот стадион. Теренот ни е во совршена состојба, но во 2017 година ќе продолжиме со уредување на уште едната трибина, каде што ќе поставиме столчиња за нови 1000 гледачи на спортски натпревари и на тренинг натпреварите. Истовремено ќе биде целосно осветлен градскиот стадион со рефлектори. Индустриските зони и понатаму се многу важен сегмент во развојот на локалната економија. Во 2017 година ќе инвестираме 15 милиони денари во инфраструктурно уредување на улиците во Зените, како и во сателитската населба на езерото Младост. Поставување на нова урбана опрема, уредување на градскиот парк, изградба на велосипедска патека се само уште дел од предвидените активности на општина Велес за 2017 година.